Изградбата на повеќе наменското игралиште во населбата Трајаново Трдлово Кучани на вкупна површина од 1300 метри квадратни, што беше реализирано со средства од буџетот на општина Кучани во висина од 3,6 милиони денари е во завршна фаза и се очекува наскоро да биде пуштено во употреба. Како што ни информираше раководителот на одделението за урбанизам Александар Гицов, се работи за игралиште составено од терен за ракомет, две игралишта за кошарка и игралиште за одбојка. Подлогата на игралиштето е асфалт, а на обемот на локацијата ќе биде засадени 40 садници обезбедени од КЈП Водовод и општина Кочани. Се очекува деновиве да биде поставена и мрежата и игралиштето официјално да може да го користат жителите од ова населено место. Инаку општина Кочани досега прилагоди односно изгради повеќенаменски игралишта во дворот на основното училиште Свети Кирил и Методи, потоа во населбите Валок, Усова, Чешма и Оризари, а со поддршка на агенцијата за млади и спорт и во населбата Текешински Лозија, во дворот на објектот Сончогледи на детската градинка Павлина Велјанова.